Преломната точка е помината. Електричните возила повеќе не се екзотика, но за нив се уште постојат голем број непознаници. Нивните купувачи уште долго време ќе ги мачат некои работи кои кај возилата со мотори на фосилни горива се општо познати. Тие треба да бидат подготвени на потешкиот начин да ги дознаат. Меѓу нештата што на прв момент не може да се согледаат е цената на користење на јавните полначи. За разлика од бензинските пумпи каде истото или гориво со споредлив квалитет се продава по слични цени кои малку се разликуваат, тука ситуацијата е далеку покомплицирана. Цената за полнење струја зависи од многу фактори, од типот на полначот што се користи, компанијата која го поседува, локацијата каде се наоѓа. Разликите не се мали, се движат и до 3:1, некогаш и повеќе. Неретко од западните земји пристигнуваат вести дека во некои конкретни случаи полнењето електричен автомобил со струја доволна за поминување одреден број километри чини повеќе отколку горивото истото растојание да се помине со возило на бензин. За забуната на возачите да биде комплетна треба да се земе в предвид дека некаде полнењето струја се наплаќа по минута, а не по киловат час, како и тоа дали паркирањето за време на полнењето се плаќа или не. Но треба да се спомене и дека постојат бесплатни полначи, главно кај големите трговски центри кои на тој начин сакаат да привлечат повеќе купувачи во своите дуќани. Не до толку, но сепак математиката е сложена и кога се користат домашни полначи. Во Македонија, на пример, домакинствата струјата досега ја плаќаа по две тарифи, една ноќна и скапа дневна, а одсега скапата за некои ќе биде поскапа. Разликата во цената добро ја знаеме, таа е 2:1. Но ако со електричен автомобил патувате до работа и таму го дополнувате, тогаш пресметките се сосема поинакви. Компаниите кај нас струјата ја купуваат на слободниот пазар и нејзината цена зависи и од добавувачот и од избраниот пакет. Накратко кажано, секој има различна цена. Може би токму заради сето ова во моментов не оптоварува фактот колкави всушност се оперативните трошоци на електричен автомобил. Туку главен критериум е автономијата што тој ја има. Но ни за неа возачите немаат вистински репер. Виновник за тоа слободно може да кажеме се производителите. Тие имено, користејќи го непознавањето на новата технологија, ни пласираат технички коректни, но практично неупотребливи податоци. Капацитетот на батериите, на пример, ни го представуваат во бруто форма, што всушност значи математички збир на капацитетот на сите поединечни батериски келии кои се вградени во тој автомобил. Реално капацитетот е помал за неколку проценти, но тоа не е се. Исто како што резервоарите на нашите возила ниту ги полниме, ниту ги празниме до крај, така и со батериите на електричните автомобили. Кај нив дури посебно е битно тоа да не се прави заради спречување на деградацијата на батериите. Накратко кажано, тоа што ќе го прочитите во спецификациите на електричните возила за автономијата која ја имаат не соодействува со реалноста. Дека вистината е малку поинаква, покажа и резултатите од првиот тест на реалната автономија во сообраќајот на големосериските електрични автомобили што го спроведе Auto-Best. Под називот Eco-Best Challenge на него под лупа беа ставени 15 популарни на пазарот возила кои членовите на најголемото европско автомобилско жири ги возеа на автопат, магистрални патишта и во градска средина, во тераса и нејзината околина, се додека батериите целосно не им се испразнија. Сите автомобили се возеа со клима уреди, радио и во нормален режим на магистрални патишта и автопатишта и во еко режим на работа во град. За да се избегне било каква разлика заради стилот на возење, возачите се менуваа во автомобилите на секои 25 километри. На овој начин се симулираше нормална употреба на електричен автомобил во просечен европски град која вклучува патување на работа до продавница и слично. Тестот се изведе
мериле 2 пати, првиот во работен ден, а вториот за време на викенд, а резултатите беа базирани на просекот од двете мерења. Целта на сето ова беше да се добијат реални податоци што ќе им помогнат на луѓето да донесат одлука да се префрлат на електричните возила. Според резултатите, сите тестирани автомобили покажаа повеќе од 75% реална автономија од наведената според WLTP нормите. 5 од 15 автомобили дури постигнаа повеќе од 90%. Рекордер беше Dacia Spring, која помина скоро 99% од фабрички декларираната километража со едно полнење на батериите, а најслабо се покажа Citroen EC4. Значаен податок е и дека сите 15 тестирани автомобили имаа уште струја за возење и откако индикаторот за наполнетоста на нивните батерии покажуваше 0%. Најмногу Nissan Leaf, дури 38 километри, а најмалку Volkswagen ID3 и неговиот шпански брат Cupra Born 14 километри. Оваа резервна автономија на сите луѓе кои возат електрични возила им овозможува одредена доза релаксираност, но сепак се препорачува да се чува како стратешка резерва и подобро е никогаш да не се доаѓа во ситуација да се користи. Но што ако батериите мора да се заменат, што еден ден сигурно ќе мора да се стори? Тогаш кесето ќе мора добро да се одврзе, бидејќи цената за тоа се искачува и над 20.000 евра. Голем проблем е и што некои производители бараат замена на батериите после сообраќајна несреќа во која се имаат активирано воздушните перници. Причината за тоа не ја наведуваат, но се претпоставува дека е можноста за оштетување на конекторите заради што се јавува ризикот од пожар, а пожарите пак предизвикуваат голема паника кај идните собственици на електрични возила, но по се изгледа непотребна. Иако се забележани бројни примери на нивно избивање, главно при полнење на батериите, според осигурителните компании, опасноста за тоа не е поголема отколку кај возилата со мотор на фосилни горива. Најголемата непознаница околу електричните возила сепак е прашањето што ќе биде после овој еуфоричен транзицијски период. Но, иако е тешко целосно да се замисли како би изгледал животот кога на патиштата ќе се движат само електрични возила, некои нешта уште сега се јасни. Најмногу тоа дека ќе бидат укинати сите субвенции и бенефиции и дека собствениците на електричните возила ќе придонесуваат во националните буџети, исто како што сега го прават со своите бензински и дизел автомобили. Поинаку кажано, струјата што ќе ја потрошат возилата ќе биде оданочена исто како и горивата сега. Непобеден факт дека ќе биде така е и нашиот закон за акцизи со кој е предвидено за електричната енергија, кога се користи како погонско гориво да се плаќа акциза, засега во износ од 0 денари. Ако не прашате кога ќе биде тоа променето, нашиот одговор би бил тогаш кога учеството на електричните автомобили во вкупниот возен парк нема повеќе да биде символично. Односно, како што сега е во Норвешка, на која експертите од Меѓународниот монетарен фонд ги порачаа дека мора да започне да ги оданочува електричните автомобили. Причината за тоа е дека населението мора да ја прифати новата вистина како реалност, во која она што порано било за секој автомобил ќе важи и за електричните автомобили. Прв чекор ќе биде укинувањето на субвенциите што веќе го стори Велика Британија, каде парите претходно одвојувани за поттикнување на продажбата на електричните возила ќе бидат наменети за финансирање на јавната инфраструктура за полнење. Од Америка стигнуваат вести дека веќе во 30 на сојузни држави за регистрација на електричните возила се плаќа поскапо отколку за обичните. Разликите во цената не се занемарливи и некаде изнесуваат дури и двојно повеќе. Како оправдување за ваквата практика се наведува дека дел од средствата за одржување на патиштата доаѓа од продажбата на гориво, кое електричните возила не го трошат и затоа ним треба да им се наплаќа повисок надомест за оваа намена. На прашањето како пак, на пример, колку електрични возила ќе загубат од својата вредност после одреден период на користење, само времето може да даде одговор.